што се однесува до кадровската екипираност, значи првобитната најава беше дека само четири медицински работници од инфективното одделение ќе бидат отстранети поради сомнителен контакт со пациентка заболена од корона, меѓутоа во текот на вчерашниот ден по консултациите со епидемиологот, таа листа се прошири и на оние кои што се помалку сомнителни контакти, се со цел да не дојде до ширење на болеста, така да ќе се донесе решение да осум сестри и две докторки ќе бидат времено отстранети од работа со цел да се исследат и да се утврди евентуално дали тие случајно можеби се заразени со корона. Проблемот со сестрите го решивме, од другите оддели донесовме сестри да работат таму, во главно се работи за искусни сестри кои што веќе дел имаат и работено претходно на инфективното одделение, така да во координација со министерот за здравство ќе најдеме решение за проблемот со лекарите.